Според последните информации на здравствените власти, од направени 726 тестирања беа регистрирани 75 нови случаи на ковид-19, во Скопје 45, Кавадарци 11, Прилеп осум, Струга три, Неготино, Тетово и Велес два, Куманово и Кочани еден нов случај на коронавирусот. Министерството за здравство вчера објави катастрофални вести за починати. Животот го изгубија дури 22 лица ширум државата. 10 пациенти од Скопје, по два смртни случаи од Тетово и Прилеп, еден смртен случај од Радовиш, Кавадарци, Гостивар, Демир Капија, Струмица, Охрид, Струга и Куманово. 19 пациенти се починати во болнички услови, а еден пациент е починат во домашни услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 94.871. Бројката на оздравени пациенти е 85.439, на починати е 2946, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 6486.